ВМРО-ДПМНЕ денес ги објави своите потенцијални градоначалници за повеќе општини, а меѓу нив има дел на кандидати од источниот регион. Освен објавените, Телевизија Стар е информиран и за кандидатурата на други градоначалници: Штип, Иван Јорданов, Карбинци, Виктор Паунов, Пробиштип, доктор Маријан Миленковски, Свети Николе, Дејан Владев, Македонска Каменица, Димчо Атанасов Џими, Кочани, Љупчо Папазов, Виница, Миле Петков, Делчево, доктор Николчо Стојменовски, Пехчево, доктор Александар Китановски и Берово, Елеонора Рашковска. Од друга страна, СДСМ за источниот регион ги потврди имињата на следните кандидати: Сашко Николов, Штип, Јордан Насев, Карбинци, Звонко Пекевски, Берово, Горан Трајковски, Делчево, Драган Анастасов, Пробиштип, Славчо Пандурски, Пехчево и Ивица Димитров, Виница. Одлука уште се чека за Кочани, Зрновци, Чешиново Облешево и Свети Николе. Така, според досега објавените имиња, дуелите за градоначалници од двете најголеми партии се следните: Штип, доктор Сашко Николов, наспроти Иван Јорданов. Карбинци, Јордан Насев, наспроти Виктор Паунов. Пробиштип, Драган Анастасов, наспроти Маријан Миленковски. Виница, Ивица Димитров и Миле Петков. Делчево, Горан Трајковски, наспроти Николчо Стојменовски. Пехчево, Славчо Пандурски од СДСМ и доктор Александар Китановски од ВМРО-ДПМНЕ. И Берово, Звонко Пекевски и Елеонора Рашковска. За општините Чешиново Облешево, Зрновци и Македонска Каменица, СДСМ своите кандидати сѐ уште не ги потврдил, па изборните дуели се непознати.